Почитувани, добар ден. Започнуваат вестите на Канал 8. И годинава Обштина Кочани ќе организира манифестацијата за избор на најдобар спортист за 2018 година. По тој повод, упати јавен повик за пријавување кандидати за во неколку категории, а рокот за поднесување на пријавите е до 20. јануари. Општина Кочани се подготвува за организирање на манифестацијата за избор на спортист за 2018 година. И годинава локалната самоуправа во постапката за одлучување кому ќе му бидат доделени наградите ги вклучува Сојузот на спортовите и новинарите. Од одделението за јавни дејности веќе го утврдиле календарот по кој ќе тече постапката. Организирањето на манифестацијата е повод да се упати и повик до кочанските спортски клубови и спортисти да пријават своја кандидатура за изборот. Според пропозициите, ќе се избира најдобар спортист за 2018-та, најдобар млад надежен спортист, спортска екипа, најдобар тренер и спортски работник за минатата година. Право на учество во изборот имаат сите спортисти, екипи и спортски работници од клубови со дејност спорт, што се регистрирани во Општина Кочани. При пријавувањето е потребно да се достават и податоци за постигнатите резултати и копии од добиените признанија за освоени места од турнири, државни или меѓународни надпревари. Пријавите треба да содржат и податоци од лице за контакт со телефонски број. Документите за избор на спортист се поднесуваат во едношалтерската канцеларија на Општина Кочани најдоцна од 21. јануари. За денот кога ќе се одржи свеченоста за доделување на наградите и признанијата, од Општина Кочани дополнително ќе информираат. И Општина Виница објави повик за избор на спортист за 2018 година. Право на учество имаат спортисти и спортски клубови од Виница кои постигнале резултати на државни и меѓународни напревари. Општина Виница објави повик за избор на спортист за 2018 година. Општината во соработка со Комисијата за организирање настани и манифестации и Комисијата за избор на спортист за 2018 година ја организира манифестацијата «Спортски асови 2018 година». На манифестацијата ќе се изберат «Најдобар спортист за 2018-та», «Најдобар млад надежен спортист», «Најдобар клуб во младинска и сениорска конкуренција», «Најдобар тренер во младинска и сениорска конкуренција», «Најдобар спортски работник», «Најдобар спортски училишен клуб», «Најдобар спортски настан». Право на учество во изборот имаат сите спортисти, спортски работници и клубови со добиено решение за дејност спорт од Агенцијата за млади и спорт со седиште во Општина Виница. За сите кандидатури потребно е да се достават релевантни докази за соодветно членство, фотокопија од клубска легитимација и слично. При пријавувањето е потребно да се достават податоци за постигнатите резултати и фотокопии од добиените признанија од првенства и турнири. Предност во будувањето ќе имаат признанија добиени на државни, балкански, европски и светски првенства во однос на турнири. Пријавите треба да се одржат и податоци од лице за контакт со телефонски број. Рокот за пријавување е до 20. јануари 2019 година, а документите се доставуваат до инфоцентарот во Општина Виница, Собраницка зграда, трети спрат. Најдобрите ученици од Општината Крижевци од Република Хрватска дел од зимскиот распуст го поминаа на Пониква. Нивниот престој е во рамки на соработката што локалната самоуправа на Кочани ја има со збртимената Општина, која летово организираше летување на Јадранското море за наши ученици. Во рамки на повеќегодишната соработка со местната управа на градот Крижевци од Република Хрватска, Општина Кочани годинава обезбеди бесплатно зимување на Пониква за најдобрите ученици од Крижевските основни училишта. Во планинскиот туристички центар на Осоговските планини престојуваа 8 ученици од основното училиште Лјудевит Модриц, заедно со дел од нивните наставници. Сите се задоволни од прекрасната атмосфера во планинскиот туристички центар, како и од гостопримството на домакините. Лепо нам е ево овде било, тидан дана смо провели, деца су се играла на снегу, сањкали су се и дружили су се, доста су били заедно, доста су се дружили. Угодно е особлје ово овде било, стварно су на сваки пут оно дочекали са радошчу и увек су нам омогучили, ако смо имали некаке додатне захтјеве, увек су нам изашли у сусрет. И хвала градоначалнику што нас е дошао обичи. Ево, то е то. Бесплатното зимување за учениците од Хрватска се реализира петта година поред
и е дел од воспоставената тридеценијска соработка во областа на образованието меѓу збратимените општини Кочани и Крижевци. Гостите беа сместени во еден од капацитетите на Осогово, а ги посети и граноначалникот на Кочани Николчо Илиев, при што им ги честиташе новогодишните празници и им врачи пригодни подароци. Со престојот на Пониква, учениците реализираа возвратна посета. Откако минатото лето, градската управа на Крижевци обезбеди бесплатно летување на островот Пак на Хрватското Приморје за учениците на генерацијата од училиштата во Кочани. Ширење и афирмација на основните темелни вредности на семејството и зачувување на традиционалното семејство. Се основните цели на ново формираното Сдружение на граѓани Традиционално семејство, кое беше промовирано пред граѓаните. Истото е формирано со основач од истокот, а ќе дејствува на територијата на целата држава. Потикнати од денешното исмевање на традиционалните вредности на семејството, група граѓани формираа сдружение под наслов Традиционално семејство. Станува збор за сдружение кое ќе дејствува на територијата на целата држава и има за цел да ги промовира и афирмира традиционалните вредности за зачувување на семејството. Пред граѓаните беше промовирано во салата во Општина Штип, а присутните имаа можност со пополнување пристапница да станат член на новоформираното сдружение. На промоцијата беа промовирани целите и активностите на Сдружението, како и неговите основачи. Се почесто слушаме значи за булинг. Тој збор некако ни се одома, како да се пробува да се одомакине на нашиве простори, а е изведен од збор, Америчкиот збор БУ, што значи смевање, а не е насилство, и булинг е членување. Значи тоа е смевање и често слушаме и на медиумите дека децата се подложни, се агресивни на насилство, на исмевање. Тука, покрај заедницата, родителот е првиот тој што е повикан да работи со своето дете. Ние како традиционално семејство преку разни активности, преку промовирање на семејните вредности, на традициите, размена на искуство за воспитување, поголема соработка со институциите образовни, контрола на своите деца, да помогнеме во надминување на сите тие, бидејќи и ние имаме дел од одговорноста, не само обштеството. И имаме со една сексуална либерализација на младите, не се намалува развод. Значи имаме процент на зголемување на развод. Значи не било причината за раната сексуализација, нели, и живење во див брак. Сепак, значи, не допринесе до намалување на развод. Нели? Причините за живење во див брак е да пробаме дали можеме заедно да живееме, па потоа за да не се разведуваме. Ама гледаме дека разводите не се намалуваат. Колку има склучени бракови, имаме повеќе разводи. Тоа не е решението. Меѓу другото, на промоцијата беа споменати и активностите за дејствување во поглед на заштита на децата од лошите игри на интернет, кои се опасни и кои наведом изгледаат интересни, за на крај да ги заведат децата, наведувајќи ги на самоповредување и самоубиство. Едни од целите на Сдружението е и стимулација и советување на младите да не го одлагаат стапувањето во брак без оправдани причини. Сдружението ќе апелира, ќе помага и ќе советува за неодложување на родителството и гледување на деца, како и ќе се залага за промоција на брак меѓу маж и жена. Во денешното современо живење ни се случува еден тивок распад на традиционалното семејство, за кое што сметам дека е сршта, јатката на обшественото живење, на постоењето на обшеството, на заедницата, на државата. Значи, што треба да ги поучиме ние младите? Да ги поучиме дека семејството, односно бракот, пред се света тајна, има морални вредности, духовни вредности. Значи, една од целите на Сдружението е токму тоа да ги поучиме дека тежината на традиционалното семејство, на живењето во брачната заедница е голема, значи во обшеството, е голема придобивка за секој член на семејството, за заедницата во која што живееме и ние треба сите да се трудиме да го одржиме тоа семејство. Промовирајќи го семејството, секако ние ќе се базираме и се раководиме од Законот за семејство, каде што точно стои дека семејството го сочинуваат маж и жена.
Значи, ние ќе се држиме тоја, како што рече колешката, нема говор на омрза, меѓутоа ќе ги воспитуваме децата и ќе кажуваме дека стапувањето во брак е единствено меѓу маш и жена, а целта на бракот е раѓање и одгледување на деца. Здружението преку активности, предавања, пропаганди и разговори средби со младите луѓе ќе покаже колку всушност е важно семејството. Како дел од активностите на здружението ќе бидат организирани и добротворни настани, заедничко дружење на родители и деца, размена на добри практики во воспитувањето на децата. На крајот од промоцијата основачите упати апел до сите луѓе дека здружението има регионален карактер со основачи од луѓе од источниот регион, но со тенденција да действува на територијата на целата држава. Отворен за соработка со државните институции, невладини организации кои ги третираат овие теми и ги повикаа сите граѓани, без разлика на верска, политичка и етничка припадност, активно да се вклучат и да станат член на Сдруженијето за заштита на традиционалните вредности на семејството како основна клетка на обштеството. Само еден случај на сезонски грип е регистриран во новата година, информираат од Центарот за јавно здравје Кочани. Состојбата за сега е мирна, а препораките од лекарите остануваат исти. Според податоците од Центарот за јавно здравје Кочани, со почетокот на новата година има регистрирано само еден случај на сезонски грип. А со тоа состојбата во Кочани и општините што ги покрива Центарот за јавно здравје, Чешиново, Облешево, Виница, Зрновци, Пехчево, Берово и Делчево е мирна. Инаку во последните три месеци немало ниеден регистриран случај на заболени од сезонски грип, информира директорот на Центарот за јавно здравје Кочани, Васил Пендевски. И во изминатава 2018 година состојбата била мирна, освен во месеците февруари и март, кога имало незначителен број на заболени од сезонски грип, односно биле пријавени само 15 случаи. Центарот за јавно здравје редовно води контрола на состојбата во регионот, а Пендевски вели дека евентуално зголемување на бројката на заболени би можело да се очекува со зголемување на температурите. Инаку, додава Пендевски, оваа година заинтересираноста за вакцинирање против сезонски грип беше голема и вакцинирани се двојно повеќе луѓе од предходните години. Препораките, како и секогаш, остануваат исти. Конзумирање на повеќе витамини, проветрување на просториите, а доколку се почувствуваат симптоми на грип, веднаш да се посети матичен лекар. Потешка сообраќена несреќа се случила во вторникот во Виница, при што во судир на две возила едно лице се здобило со тешки телесни повреди. По укажаната прва помош, тоа е префрлено во болницата во Штипа. И на почетокот од оваа година не е мирно на сообраќениците во регионот во поглед на недисциплинираноста и нарушувањето на безбедноста во сообраќајот. Во изминатите неколку денови, увидните полициски екипи од општините Кочани и Виница регистрирале неколку сообраќени незгоди, што за среќа поминале со материјална штета. Сепак, во полицискиот билтен се потврдува дека во еден случај имало и сообраќајка со посериозни последици и тешки повреди на еден учесник во сообраќајот. Според информацијата од МВР, во вторникот околу 17 часот и 25 минути на крстосницата од улиците Браќа Миладинови и Тошо Арсов во Виница се случила сообраќена незгода помеѓу патничко моторно возило Шевролет Лачети со штипски регистарски ознаки, управувано од 40 годишниот АП од Виница, и патничко моторно возило Форд Фиеста со штипски регистарски ознаки, управувано од 28 годишната ЛКМ од Виница. Во сообраќената незгода со тешки телесни повреди се здобила ЛКМ, па била пренесена за укажување лекарска помош во клиничката болница во Штип. Од полицијата информираат дека се работи на расчистување на случајот. На барање на публиката на сцената на Центарот за култура Бели Мугри повторно ќе биде одиграна театарската представа «Забрането смеење» на Кристина Атанасова Арсова. Сите заинтересирани истата ќе може да ја погледнат на 11. и 12. јануари со почеток во 20 часот. Во Центарот за култура Бели Мугри повторно ќе биде одиграна театарската представа «Забрането смеење». Репризите ќе бидат прикажани на 11. и 12. јануари од 20 часот, а цената на влезницата изнесува 100 динари. Представата е во режија на Кристина Атанасова Арсова, а организатор, воедно и актер, е Владимир Игнатов.
Истата премиерна беше одиграна на крајот од декември, но по барање на публиката и големата заинтересираност, актерите се одлучија на повторна изведба, односно репризни изданија. Представата е по текст на Миро Гавран, а ја играат актерите Александар Арсов, Викторија Пановска, Нина Лаковик и Владимир Игнатов. Представата е подготвена како делот од блежувањето на јубилејот 50 години од основањето на Националната установа Центар за култура Бели Мугри. Почитувани, тоа беше се што ви подготвивме за ова издание на вестите на Канал 8. Ви благодариме што бевте со нас. Имајте пријатна вечер. Довидување.